приведе на малолетникот пред 3 месеци и скасапи 2 улични кучиња во аеродром. Полицијата го идентификувала од снимките од околните камери на кои се гледало како тој ги убива кучињата. Вчера околу 17 часот полициски службеници го приведоа 17 годишниот малолетник од Скопје кој што на 15 септември малтретирал, измачувал и на крајот ги убил 2 кучиња. Извршен е разговор со него и по целосното комплетирање и документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава по кривичниот законник. Настанот се случи во септември на булеварот Авној во населбата Аеродром, кога станарите пријавија дека нашле 2 беживотни тела на кучиња, а локви крв имало насекаде по булеварот. Ова не е прв случај на брутално убиство на бездомно животно. Пред 3 години во Дебармало, пред угостителски објект, сред бел ден, со секира беше убиено куче. На сторителот на овој грозоморен чин му беше изречена мерка за наплата на глоба од 1000 евра.